za tato. Go, изпрати ме тато со убави зборови во фабриката. Но за жал, одличниот работен ден се претвори во трагичен. Во фабриката се случи несреќа. Останавме сами. Доста е веќе вака. Повредите и несреќите на работа мора да се спречат. Време е за диалог. Работниците заслужуваат безбедни и здрави услови за работа. Да разговараме за подобрување на правата на работниците за безбедна и здрава работна среда. Подигнување на свеста за безбедноста и здравјето при работа. Соработка меѓу граѓанските организации. Доставиме трага по која чекориме, но пред се да изградаме еден подобар и поубав работен свет. Драги гледачи, видеото што пред малку го погледнавме станува збор за кампања за безбедни и здрави работни места меѓу Македонско здружение за заштита при работа. А во моево студио две прекрасни дами. Весна Ристовска, проект менаџер во Македонското здружение за заштита при работа, и Лидија Насковска, представник на Сојуз на синдикати на синдикати. Добро дојдовте во рано на утро. Добро ве најдовме. Како сте? Благодарам. Добри. Пред самиот разговор ди објаснаме на гледачите кои се активностите на Македонското здружение за заштита при работа. Така. Македонско здружение за заштита при работа е прва професионална организација која повеќе од 50 години успешно работи во областа на безбедноста и здравјето при работа. Како колаборативен центар на Меѓународната организација на трудот и фокал поинт организација на Европската агенција за безбедност и здравје при работа, нашата организација спроведува бројни активности како на национално ниво, така и на меѓународно ниво со цел унапредување на безбедноста и здравјето при работа. Можам да кажам дека во рамките на нашата програма се спроведуваат бројни обуки, тематски обуки од областа на безбедноста и здравјето при работа. Така од 2015 година МЗЗПР со одлука на Министерство за труд и социјална политика е овластена организација за стручно усовршување на стручни кадри за заштита при работа. Така. Колку е заинтересираноста на фирмите за овој проект? Како тие реагираат на сето ова? Така. Веќе кога зборуваме за проектот и кампањата која спроведуваме денес, морам да кажам на почеток да започнам дека тргнувајќи од Уставот на Република Македонија, секој вработен има право на заштита при работа како едно од основните човекови права. Учеството на вработените во системот за управување со безбедност и здравје при работа е од витално значење. Од ситуацијата на терен видовме дека вработените не се вклучени во процесот на донесување на одлуки. Вработените немаат таа доверба со работодавачите да ги искажат своите проблеми во однос на безбедноста и заштитата при работа. Европската унија информира дека 3 милиони работници годишно се соочуваат со сериозни повреди, а 4000 работници годишно гинат на своите работни места. Додека извештаите на Македонско здружение за заштита при работа алармираат дека еден работник неделно гине на работните места. Само изминатиот период, изминатава седница, се има случајно голем број на повреди и несреќи при работа. Имавме тешко повреден работник, пајајќи од скеле, од високо скеле. Потоа имавме повреден полицаец, новинар, пожарникар. Имавме повреден работник при рекување на машина. Така да ова не е статистика, ова се бројки кои ние, ова се информации кои ние мораме брзо да реагираме.
За да се осигура безбедноста и здравјето при работа на 217 милиони работеници во Европската Унија, Европската комисија лансираше нова стратешка рамка за безбедност и здравје при работа 2014-2020 година со цел идентификување на најдобри инструменти и мерки за обезбедување на безбедни и здрави работни места за сите. Едно од главните предизвици на оваа стратегија е спроведување на постоичките правила за безбедност и здравје при работа, особено преку подобрување на капацитетите на малите и микропредпријатија и воспоставување на ефикасни и ефективни стратегии за превенција на ризик, како и подобрување на дата базата и статистиката за повреди и несреќи при работа. Кога збориме веќе за Македонија, во 2015 година Македонско здружение за заштита при работа во соработка со социјалните партнери подготви стратегија за унапредување на безбедноста и здравјето при работа во Република Македонија преку активно учество на граѓанските организации. Токму оваа стратегија цели кон воспоставување на безбедни здрави работни места и во најголема можна мера намалување на повредите, професионалните заболувања и несреќите при работа. Од тука токму произлези соработката која имаме воспоставена уште поодамна со сојузот на синдикатите на Македонија и овој проект кој има за цел значи подобрување на правата на работниците за безбедни и здрави работни места, проект кој е финансиран од страна на делегација на Европска унија во нашата земја. Така. Проектот за јакнување на партнерствата на граѓанското општество и државните институции во креирање и напредување на правото за безбедна и здрава работна средина, од каде произлезе потребата за спроведување на токму овој проект? Па пред малку кажав, значи имаме стратегијата за напредување на безбедноста и здравјето при работа. Имаме, ги кажав, податоците, значи имаме статистика, ситуација на терен, каде што бројките алармантно се зголемуваат. Повредите и несреќите секојдневно растат. Токму тоа е потребата од овој проект, односно како да обезбедиме безбедна и здрава работна средина и како да влијаеме во подобрување на условите за работа на македонските работници. Така, ќе се надоврзам на прашањето. Кои активности беа спроведени во рамките на овој проект? Така, 15 месеци се спроведува проектот. Беа организирани 10 информативни состаноци во 10 градови во Република Македонија. Потоа беа организирани кроссекторски состаноци. Имавме две дводневни обуки, каде што обучевме 40 представници на вработените, синдикални представници за основни стандарди за безбедност и здравје при работа. Потоа следеше студија каде што беше изработено спроведено истражување за функционирање на бипартитниот диалог во компаниите и улогата и профилот на представникот на вработените за БЗР. Потоа имавме дебата, пред извесен период национална конференција, кампањата која веќе е во тек. Така. Со кои проблеми се соочуваат работниците и работодавачите, а се однесуваат на безбедноста за здравјето при работа? Како што кажав, беа спроведени повеќе активности на терен. Од информативните состаноци, каде што учествува представници на синдикатот, на работодавачите, стручните лица, образовните институции и државните институции, видовме на терен дека и работодавачите и работниците се соочуваат со проблеми во своите работни средини. Од една страна, значи имаме непознавање на работниците за правата и обврските кои произлегуваат од Законот за безбедност и здравје при работа, колективниот договор и општите акти на работодавачот. Исто така постои ниска свест кај работниците за безбедност и заштита при работа, непознавање на проценката на ризик и мерките за примена на мерките за на своите работни места. Од друга страна имаме недоследна примена на Законот за безбедност и здравје при работа. Од ситуацијата на терен имаме компании кои максимално се грижат за безбедност и здравјето на своите работници. Меѓутоа, од друга страна имаме и лоша слика и работодавачи кои сметаат дека инвестирањето во БЗР е трошок и тоа што они што не можат да си го дозволат. Кои се заклучоците и препраките кои произлегоа од студијата?
Така, ќе напоменам дека оваа студија беше подготвена од страна на домашен консултант од Македонија. И ова е истражување кое е за прв пат спроведено во нашата земја, истражување, студија за функционирање на бипартитниот диалог. И се надевам дека оваа студија ќе представува заеднички документ, каде што и работодавачите, и работниците, и граѓанските организации, и државните институции заеднички ќе работат во подобрување на условите за работа во македонските компании, обезбедување на безбедни здрави работни места на работниците и пред се во сето тоа во насока за спречување на повредите, професионалните заболувања и несреќите при работа. Од студијата произлегува бројни заклучоци, ќе напоменам само некои, дека необходна е континуирана едукација и на представниците на вработените и на синдикалните представници, а како и на представниците на работодавачите, исто така кампања за подигнување на свеста за сите чинители. Исто така нешто што мораме да се залагаме и да работиме е во воспоставување на систем за евиденција на повреди и несреќи при работа, систем кој се уште, значи немаме се уште дата база на податоци. Во моментов ги користиме податоците кои и извештаите на македонско, ние од страна на нашето здружение, здружението изработува годишен извештај за несреќи и повреди при работа. Така да, исто така, имаме примена, како една од препораките, примена на Законот за БЗР, негова ревизија. Така да, не престои период кој мора напорно да работиме сите заедно. Така, Македонското здружение за заштита при работа во соработка со Сојузот на синдикатите. Лидија, која е вашата цел? Малку подетално да ја објасниме на нашите гледачи. Така, Сојузот на синдикатите на Македонија во континуитет, односно од почетокот на своето постоење, па се до ден денеска се залага за безбедни и здрави работни места на сите работници. Во 2015 година Сојузот на синдикатите на Македонија по повод Меѓународниот ден на трудот 1 мај презеде на голема кампања, иницијатива за измени во Законот за безбедност и здраве при работа, со која цела година се водеше кампања за потребата од измена на Законот и внесување на една новина од страна Сојузот на синдикатите на Македонија во делот покрај представникот за безбедност и здраве при работа да се вклучи и синдикалниот представник за безбедност и здраве при работа. Овој синдикален представник треба да се избере на еден синдикален собир на работници од мнозинскиот синдикат, меѓутоа секогаш не мора да значи дека мора да биде синдикален представник, може да биде и представник од делот на вработените, меѓутоа повторно што ќе се грижи за безбедност и здраве при работа. И ќе се избере на еден работнички собир. Која ќе му биде улогата? Зошто сакавме да го измениме? Улогата на овој синдикален представник ќе биде најмалку два пати годишно да ги обиколи работните места и да зборува со самите вработени од нивните потреби за конкретни работи што им имаат потреба во однос на безбедност и здраве при работа. Овој синдикален представник нормално писмено и во разговор со работодавачот ќе се труди да ги обезбеди овие услови за работа на секој работник согласно специфичностите на самите работни места кои што ги имаат во компанијата, но доколку работодавачот, значи тоа тој како законска обврска, не ги обезбеди овие услови, тогаш нашиот синдикален представник, односно представникот за безбедност при работа, има обврска и има можност да ја прекине работата во фирмата се додека не се обезбедат безбедни услови за работа. Исто така, наметнавме една потреба во законот да работодавачот го запознае самиот представник за безбедност и здраве при работа со изјавата и проценката за безбедност на работни места во целата компанија. Проценката која што ја прави стручно лице за безбедност и здраве при работа. Така. Исто така, работодавачот е должен по писмен пат да го извести самиот синдикален представник за безбедност и здраве при работа за настаната повреда, или пак, не де Боже, несреќа со смртен случај, повреда може да биде колективна или индивидуална, каде што работниците или работникот најмалку 3 дена ќе отсутствува од работа. Се со цел да се поведе на постапка, да се известат инспекторатот за труд и да се спречат на тамошни ризици.
Исто така, наметнавме обврска работодавачот при колективното преговарање задолжително да го вклучи синдикалниот представник, односно представникот на вработените за безбедност и здраве при работа, во делот на колективното договарање, со што ќе се дадат сите специфики во колективните договори по однос и ќе се одговорат сите прашања по однос на безбедност и здраве при работа. Значи, со ова ние направивме еден нов начин на работење на самиот синдикален представник. Ние го викаме еден проевропски тип на работење на синдикалниот представник, кој што ќе се грижи за вработените и ќе може да ги отстранува сите недостатоци во врска со безбедност и здраве при работа. Така. Кои се заклучоците и заложбите во однос на напредувањата на правата на работниците? Па вака, со тек на работата и нашите работилници кои што поминаа низ 10 региони во Република Македонија заедно со граѓанската организација и вклучените граѓански организации кои што беа присутни на настаните, ги подобривме односите во однос на подигање на свеста кај работниците за да можат да го пријават самата повреда или несреќа. Исто така, еве една можност ќе апелирам до сите работници да го изберат овој представник, значи они имаат обврска да го изберат според законот овој представник за безбедност и здраве при работа, дали ќе биде синдикален представник или ќе биде обичен работник, да го знаат кој е и за сите работи да му се обраќаат на него. Исто така, со одењето по терен ги запознавме и нашите работници, нормално на овие состаноци беа присутни и лица од компании каде што не се синдикално организирани. Таму видовме дека безбедност и заштита при здравје при работа е на многу пониско ниво, за разлика од тие што се организирани. Така. Значи, заштитен работник е работник информиран за своите права и обврски. Значи, увидовме дека работниците се подобро информирани таму каде што има синдикат и се подобро заштитени. Еве еден апел исто, доколку сакаат синдикално исто да се организираат, меѓутоа и да посветат внимание на своето здравје. Така, тоа е најважно. Кои се искуствата од соработката со релевантните актери за безбедност и здравје при работа? Па искуства има многу. Преку граѓанските организации, кажав повторно, ја подигнавме свеста. Искуствата доаѓаат до прва. Сојузот на синдикати на Македонија во наредниот период многу брзо работи на отварање на синдикално-едукативен центар за потребите на работниците нормално. И преку овој тоа дојде еве како да кажам на како резултат идеја, преку овој синдикално-едукативен центар сите представници за безбедност треба при работа, односно синдикалните представници за нив зборувам, ќе бидат посебно едуцирани и ќе бидат подготвени за работа на терен. Бидејќи со работката со граѓански организации, увидовме дека работниците се слабо информирани, не ги знаат своите така права и дека дури се плашат да пријават. Минатата недела беше одржана и национална конференција функционирање на бипартитниот диалог за БЗР во компаниите. Која беше целта на оваа конференција? Така, целта на конференцијата беше да се подигне свеста и релевантните чинители за придобивките од функционирање на бипартитниот диалог за безбедност и здравје при работа, како и да се согледаат ставови и мислења на засегнатите страни за како социјалните партнери, граѓанските организации и државните институции понатаму треба да работат со цел унапредување на бипартитното договарање во компаниите. Нова еднодневна конференција се одржа повеќе работни сесии. Во првата работна сесија социјалните партнери збореа за предизвиците за имплементирање за функционирање на бипартитното договарање во компаниите. Потоа имавме работна сесија со домашни експерти и искуства од регионот, каде што беше пренесено добре пракси и искуства за тоа, еве, например, како може да го подобриме диалогот во компаниите. Колегите од Хрватска пренесоа дека функционирањето на БЗР одбори во компаниите е нешто што може да се применува и во Македонија, така, и нешто што треба ние да го уредиме во колективните договори или и во закон за безбедност и здраве при работа. Така. Лидија, до која мера е подигната јавната свеса придобивките од овој бипартитниот диалог во компаниите?
Како можеме да кажеме дека по спроведувањето на целата кампања и проектот во голема мера се подигна и безбедноста, меѓутоа и информираноста кај самите работници. Така што ние секојдневно, бидејќи работиме на терен со Сојузот на синдикати на Македонија, има 10 синдикални представништва низ регионов и 9 синдикални канцелари, така што во 19, да кажам, градови имаме покриеност низ целиот регион на Македонија. Веќе луѓето, да кажам, на некој начин пријавуваат, се јавуваат, прашуваат што треба да направат, така што сметам дека свеста е доста подигната. Така. Што ќе се случи доколку некој од работниците не пријави повреда при работа? Па доколку не пријави, јас би го советувала треба да се пријави, да се одработат сите формалности и да се види каде е проблемот за да не настане повторна штета. Така. Дали веќе проектот влие врз подобрување на соработката со граѓанските организации и дали веќе се потикна јавната свет за грижата околу заштита при работа? Што мислите со овој проект? Значи, јавната свет е подигната. Значи, овие препораките и заклучоците од самиот проект веќе се доставени со Сојузот на синдикати на Македонија, ги достави до Економско-социјалниот совет, односно до социјалните партнери, така што заедно со работодавачите, нормално и представниците од Министерството за труд и социјална политика, односно од третиот социјален партнер, ќе работиме понатаму на сите препораки и сите забелешки кои произлегуваат од студијата, се со цел да се отстранат недостатоците. Нормално, може би ќе резултира и со измена на делот на законот, повторна ревизија и така натаму. Така. Еве прашање за двете, кои се вашите следни активности? Па добро, Македонско здружение согласно годишната програма, следни активности се имплементирање на тематските обуки од годишната програма. Следна активност имаме регионални активности кои здружението ги спроведува во Македонија и во Читри и Пазимје. Потоа не очекуваат конференции, меѓународна конференција во Црна Гора, каде што ние сме еден од коорганизаторите на оваа конференција, светски конгрес во Сингапур и други активности на нашето здружение. Така, Лидија? Така, кај нас следува отварање на овој синдикален едукативен центар, обука на самите представници, потоа имаме сега многу скоро на 27-ми ќе го промовираме нашиот протокол за социјален напредок, со програма за социјален напредок. Ова е прва програма, да кажам, и на регионално ниво, која што Сојузот на синдикати ја подготвува, веќе доставено од Економско социјален совет и тука ќе бидат опфатени не само безбедност и здравје при работа, туку сите прашања кои што ги мачат работниците и како да се сменат одредени закони, све да биде во поволност за самите работници. Така, и за крај на овој прекрасен разговор, што им препорачувате на нашите гледачи? Нешто што изумив што го испуштив и во контекст на ова прашање. Македонско здружение за заштита при работа напорно работи преку своите активности, преку своите проекти да ја воспостави таа соработка помеѓу сите клучни чинители, соработка помеѓу работодавачите, синдикатите, стручните лица и пред се граѓаните. За 2017 година ние предлагаме иницијатива за формирање на клубови, неколку клубови во Република Македонија, каде што БЗР клубови, каде што значи на маса може да седнат сите заеднички и да ги решаваме проблемите, локалните проблеми од областта на безбедност и здравето при работа, така да ги поканувам граѓаните на Штип, гледачите, да се приклучат кон оваа иницијатива и да го контактираат нашето здружение. Може би еве БЗР клубот во Штип би можел да биде еден од првите клубови. Еве апел до нашите гледачи. Јас пред се ви благодарам за вашето време и за овие несебични совети до нашите гледачи. Ви посакувам многу успех и исполнување на сите ваши активности, планови кои што ги имате и се надевам дека ќе се видиме во следна прилика за трите повторно да помобетиме. Ви благодарам и на вас.